денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Русите со тешка воена опрема влегоа во Киев, а украинските сили го повикаа целото население да се вклучи во одбраната независно од возраста. Граѓанската иницијатива Тетово сака парк одржа јавна трибина, на која уште еднаш беше презентирана идејата и постапката како градот да добие вистински парк. Само во текот на вчерашниот ден биле санкционирани 17 непрописно паркирани возила во Тетово. Руските тенкови влегоа во Киев. Украина повика на општа мобилизација. Од кабинетот на председателот Зеленски кажаа дека се подготвени да разговараат за неутралниот статус, додека од Русија следува ставот: оти се подготвени за преговори ако украинската војска престане да дава отпор и го остави оружјето. Светот со сериозни санкции за Русија. Од рано утрото во Киев се огласија сирените за воздушна опасност додека врз градот паѓаа руски ракети. Руските сили се обидуваат да го освојат главниот град на Украина откако во првиот ден од инвазијата успеаја да обезбедат воздушна надмоќност и да префрлат голем број копнени трупи во близина на Киев. Генерал штабот на украинската армија соопшти дека украинските сили пружаат силен отпор на руските окупатори околу Киев. Украинскиот председател Володимир Зеленски ги обвини руските сили дека целат на цивили. Целта на овој напад е притисок, русите не прават разлика меѓу цивилни и воени цели, рече тој. Киев соопшти дека во првиот ден од нападот загинале 137 луѓе, цивили и војници, а стотици други се повредени. Според првичните податоци на УНХЦР, повеќе од 100.000 луѓе се во бегство поради руската агресија. На границите кон Полска, Унгарија и Романија, колони возила и луѓе се обидуваат да избегаат од насилството. Украина сака мир и е подготвена да разговара со Русија за својот неутрален статус во однос на НАТО, изјави советникот на председателот Зеленски Михајло Подолјак. Ако разговорите се можни, би требало да се одржат. Ако Москва вели дека сака да разговара, вклучувајќи и за неутрален статус, можеме и за тоа да разговараме, изјави Подолјак. Но рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров изјави дека председателот на Украина Владимир Зеленски лажал кога рекол дека е подготвен за преговори за неутрален статус на Украина. Зеленски, како што рече, ја потрошил можноста да го реши проблемот во државата, па нема потреба собствената вина да ја префрла на друг. Русија е подготвена да преговара за прашањето за Украина во секое време, но кога украинската армија ќе престане да дава отпор и ќе го остави оружјето. Никој нема намера да ги угнетува, никој нема да ги нападне, нека се вратат кај своите семејства и да му обезбедиме на украинскиот народ можност да одлучува за својата судбина, рече Лавров. Тој исто така рече дека Русија не гледа можност сегашното украинско раководство да го признае како демократско. Руското министерство за одбрана пак издаде соопштение во кое се наведува дека руските сили ја презеле нуклеарната централа Чернобил за да ја заштитат. Во соопштението се вели дека го презеле Чернобил за да се осигураат дека националистичките групи и другите терористички организации не можат да искористат ситуацијата во земјата за да ги предизвикаат нуклеарните провокации, се вели во соопштението. И додека светот применува низа санкции кон Русија, председателката на горниот дом на рускиот парламент, Советот на Федерацијата, Валентина Матвиенко, изјави дека Русија подготвила цел пакет санкции против земјите кои воведоа рестриктивни мерки кон Москва, а кои Западот ќе ги почувствува. Возвратните мерки нема да бидат идентични со санкциите против Русија, но ние сме целосно свесни за слабоста на Западот. Подготвивме и цел пакет санкции кои ќе ги примениме против овие земји кои воведоа рестриктивни мерки против Русија, истакна Матвиенко пред новинарите. Граѓанската иницијатива Тетово сака парк вчера вечер одржа јавна трибина, на која уште еднаш беше презентирана идејата и постапката како градот да добие вистински парк. При тоа беа одговорени сите прашања на присутните, кои ја дадоа својата поддршка за идејата. На јавна трибина која што се одржа синоќа во Тетово, граѓанската иницијатива Тетово сака парк даде одговори на најрелевантните прашања поврзани со нивниот предлог за изградба на вистински парк во градот, при што беа разјаснети и 4 важни дилеми кои се провлекуваа на социјалните мрежи.
По објавата дека поранешното предпријатие Шикела ќе продадено. Од иницијативата одговорија дека тие веќе известиле дека постојат делови во приватна собственост, но не се менува целата идеја дали собственик бил еден или друг, затоа што јавниот интерес е приоритет, споделувајќи податоци за собственичката структура од веб страната на катастарот. Шикела има 87% државно земјиште, 13% собственост на приватно земјиште. Монопол има 57% државно земјиште, 43% приватно земјиште, додека спортскиот центар и жена Борец се во 100% собственост на државата. Значи, ова е ситуација каде што државата има, да кажем, на свој раце, по која што ја контролира, да речем, ситуацијата. На прашањето како до парк беше одговорено дека постапката ќе се одвива во фази, но најпрво е потребна воља. Советот на општината Тетово може да донесе заклучок. Тој заклучок треба да гласи: се утврдува неопходноста, потребата која што да се задоволат основните потреби на граѓаните, да се заштити јавниот интерес, да се овозможи јавен хуман простор во центарот на него, да бидат потребите на граѓаните и здрава животна средина, да се формира првиот вистински градски парк на урбаните блокови и општината спроведе соодветни постапки. Точка. Овој став, овој заклучок е поидолна точка која што ќе манифестира подготвеноста да се чекори во вториот, во третиот, во четвртиот чекор од постапката. Одговорија и дека во Тетово не постои друга алтернативна локација. Например, паркот на Жена Борец е голем 0,84 хектари. Паркот Кешајана Джамија е 0,4 хектари. Така што и според нашето законодавство во Тетово не постои парк. Нема парк. Ова локација има таков потенцијал да добиеме парк во вистинска смисла на зборот. Беше даден одговор и дали ова идеја има политичка заднина. Тетово има узреана, созреана генерација на млади кои што ваквите прашања за политичка определеност, припадност и само политички цели им се смешни, далечни и страни. Идејата за градски парк опфаќа 4 урбани блока, иницијаторите посочуваат дека е необходно да се измени генералниот урбанистички план за два од нив и да им се додели намена Д за зеленило, рекреација и меморијални простори. На Тетово не му се потребни нови згради кога градот нема парк. Апсолутно цениме дека јавниот интерес треба да биде ставен на пиедестал, особено во ситуација кога практично никој во Тетово не ги следи демографските движења, миграционните текови, нема спроведено инвертаризација на постоечкиот стамбен фонд, колку од ново изградените станови во последните 20 години немаат се уште добиено нов собственик и се водат на име на инвеститорот, колку половни станови се на продажба, а се уште немаат, нели, купец. И во една таква ситуација, апсолутно цениме дека на Тетово не му се потребни нови стамбени блокови, особено во ситуација кога ни недостасува вистински парк во градот. Откако во понеделникот иницијативата го достави предлогот до општината и ја презентираше идејата на пресконференција, најдена поддршка од голем број граѓани. Најголема поддршка што добила било која друга граѓанска иницијатива у нашиот град Тетово, што не прави особено горди, имајќи предвид дека сме имали граѓани кои што се особено свесни за можда најголемиот проблем кој што ги соочува у секојдневието нашите сограѓани. Така да изненадува, импонира, радува огромната масовна поддршка на сите и мислам дека сме на пола пат се уште во промотивните активности, така да топарва таа ќе расте, затоа што идејата не е краткотрајна, таа е има тенденција само да расте со оглед на другите негативни тенденции во општеството што се наметнуваат. Пронајдена марихуана, нарушен јавен ред и мир во гостивар, физички напади. Ова се деталите од последните случувања во изминатите 24 часа, регистрирани во полицискиот билтен.
Полициски службеници вчера вечер околу 21 часот и 15 минути на регионалниот пат во Тетовско долно Палчиште лишиле од слобода 34 и 21 годишник од ова село и 33 годишник од Скопје, затоа што при нивен и преглед на возилото со тетовски регистарски ознаки што го управувал едниот од нив, била пронајдена марихуана. Тројцата се задржани во полициската станица Тетово и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Ноќеска 40 минути по полноќ на улица Корушка во Тетово, полициски службеници лишиле од слобода 19 и 21 годишник, како и двајца малолетници, сите од Тетово, кај кои била пронајдена марихуана, а која ја фрлиле од возило со тетовски регистарски ознаки со кои се превезувале. Се расчистува случајот и ќе следуваат предвидените поднесоци по член 215 од Кривичниот законник. Полициски службеници вчера во 16 часот и 15 минути на улица Илинденска во Гостивар привеле 63 годишен гостиварец кој го нарушил јавниот ред и мир и се однесувал агресивно. По документирање на случајот ќе му биде изготвен поднесок. Денеска пак во 6 часот и 20 минути 67 годишник од гостиварски Добридол пријавил дека половина час пред тоа пред џамијата во село Добридол физички бил нападнат од неговиот 52 годишен соселанец, а поради нивни поранешни недоразбирања се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. 50-годишникот Тетовско Боговиње вчера во 18 часот пријавил дека околу 15 часот и 30 минути во атарот на Тетовско Горно Седларце, по предходна вербална расправија, физички бил нападнат од 28-годишник од истото село. Се расчистува и документира случајот. Вчера исто така во 18 часот и 55 минути во СВР Тетово пријавена е сообраќајна несреќа која се случила на магистралниот пат Гостивар Кичево во близина на Плинарата, а во која учествувале две возила. Товарно возило со гостиварски регистарски ознаки што го управувал 44 годишник од гостиварско Здуње и друго возило со струшки ознаки, управувано од 51 годишник од Дебар. Во несреќата возачот на струшкото возило и сопатничката се здобиле со тешки телесни повреди, а трите други сопатници, сите од Дебар, се здобиле со телесни повреди, констатирани во гостиварската обшта болница Ферит Мурат. На местото на несреќата увид извршила екипа од Оделението за внатрешни работи Гостивар. Само во текот на вчерашниот ден биле санкционирани 17 непрописно паркирани возила во Тетово. Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај неделава уште повеќе ги интензивираше континуираните активности за поголем ред и безбедност со паркирањето во градот. Само вчера биле санкционирани 17 непрописно, односно погрешно паркирани возила, од кои 14 биле и подигнати од Тетовската пајак служба, затоа што го попречувале нормалното движење на другите учесници во сообраќајот. Или од почетокот на овој месец до сега вкупно биле подигнати над 200 погрешно паркирани возила, претежно во централното градско подрачје, каде што и најголема секојдневната сообраќајна фреквенција. СВР Тетово уште еднаш со апел до возачите, односно собствениците на возилата, да не ги паркираат на недозволени места, на тротоари, во зона на крстосници и слично, а посебно да избегнуваат паркирање во така наречени двојни редови. Со тоа најнепосредно ќе придонесат за побезбедни улици во Тетово, по кои непречено ќе можат да се движат и пешаци, велосипедисти и други учесници во сообраќајот.